И добро да му си девојки и дечиња, добро се во ќе пободат да фанам камерата. Е така. Добро да му си девојки и дечиња, добро се во лови од 6:35 са бајле. Моментално час е 6:35 са бајле, а јас решив, бидејќи за 2,5 сати, ќе не почне онлайн настава. И јас во мене имав 50 дена и сега ќе одам да на наша пекара, во таа пекара прават многу добри мекици. Ќе купам мејкици, па после ќе треба да следам онлайн часови и ќе, да, после тоа ќе смисла некој идеја за видео, колко сум јас паметен. Ода дека може? Да. Не, бери, кој ли имат надека? Значи, буквално јас мислев идеја за, иначе видете, денес кога сум да се редли као Texas, дуксерче, панталони, абе, иде газ. Е, сега ќе треба да почекаме да бидне зелено, пошто Ече, маска не ја ведам, пошто ми држи топло. Ке се запали во некој чудо? И после, кога ќе ми паршат онлайн часовите, ќе треба да смислам идеја за видео, бидејќи јас рекав дека за викенд има едно лудо видео. Што не знам баш дали ќе... Не знам баш дали ќе се реализира тоа видео, бидејќи... Ви кажав вчера на јавите дека едно видео ќе ми биде за... Едно видео ќе биде со гитарата, а второто уште го мислам, бидејќи се мислам дали да биде како статично видео, дома да го снимам или па вака. Или па дали да почнем да снимам влог мас, бидејќи за... Не, автобус. За тие што не знаете што е влог мас, влог мас е влог што се снима од декември, од почеток на декември до нова година. Ама ако го снимам тоа видео, ќе морам да се држам однака константно да бидам редовен. Бидејќи, моментално наша македонска публика е најдобро. И мене би требало некако да размислам за тоа видео. Јо. Би требало јас да го размислам тоа видео, бидејќи ако почнам да терам влогмас, ќе треба да го терам до крај. И се надевам дека ќе нема да ме замрзи што од прв ден со влогмасот и коли вам нервираат срамото. А јас ништо, кога трябваше само да дадам да покрадам да се купам као храна, а моментално чекам ред. Расте на бето. Ја одам дома. Момче, девојки и шо? Да дойдам? Ја одам. Не, дај. Падна... Не им падна апарите, брал кико. Леле, јас сум маскален. Ај се гледаме. Чао. Јас треба. Браво кико, и сад от кој скрши така, браво. Ајде, ке се да е криво? Ај така. Абе брат, ке ми паднеш ги телефон и све. Леле. Абе, ја глуп сум. Расте на бетоне ми е светот. Постанав хелбојка на есето. Право пекол. Не знам есеко. Само ти кер бој не си види хере. Ма само флекс имбрец е аз бенц. Она ми е срце сломила. Она ме у црно завила. Она је крива. Каде иде одам отворена е врата. Се што правам, но тоа нема да ми биде мака.
Ти вкарам аквазато, че горам до 5-6. Среки съм в живота, не съм повече депре. Ухте съм лулуд, во себе тутут. Воличен монуд, во сърце стутут. Знай, но ка ми е убава. Да, брат, пасия ми смърна, опичко матре. Ги разви в мушиите. Кук ден мразите, ден не сна, Македония сера. Найс. Ами, извини. Ще го знака, че то расте на... Айде, кога се пръсива калнюс, или? Газ. Стремем стана. Моци да делки и дечина. Моци да делки, че това ще за ова видео. Ако се допадна, оставате лайк, оставете се субскрайб, а ние се гледаме на ранове. Аз да видео. Пис. Умре за вода, дай вам.